Минатата недела Македонија беше на удар на циклонот Андреа. По тој повод, службите за управување со кризи свикаа итен состанок со цел подготвени да го дочекаат налетот на невремето. Одиме со директно јавување од кризниот штаб со Ланчо. Да, така е, студио, се наоѓаме во Центарот за справување со кризи. До мене е главниот човек кој што, нели, ги решава тие проблеми, тоа е Маријан Саздовски. Добар ден. Добар ден, баш ви фала. Јас имав, нели, мала криза на идентитет и вие сега ме потсетивте дека јас сум Маријан Стојановски. Саздовски. Така е, Саздовски. Како што можам да забележам, тука се случува некаква дискусија. За што разговарате? Видете, тука имам некоја мала криза, но без паника, ќе се среди. Што решавате во овој момент? Тој најбрз што ни беше од колегите го пративме да земе храна, ама веќе час, час и половина го нема, нели? И тука има криза за храна. Чекајте малце, господине. Невремето зафатило некој град. Град паѓа врз град, значи тоа е некаков проблем. Значи, ова е многу глупо кој го напишал, појма немам. Како се справувате со овие работи? Не, видете, што е полошо од град? Добро. Полошо од град е, еве, сега овие луѓе ги фаќа дремка. Знаете што значи криза за спиење без храна? Но, ние сме Центар за управување со кризи и затоа сме овде да го решиме тој проблем. Добро, значи, а невремето, поплавите, циклонот Андреа? Андреа е ќерка на еден наш функционер. Не, небитно. Значи, ние ја пративме, ако може, да земе цигари. Зошто? Зошто да имаме никотински зависници. Значи, тоа е една огромна криза, тоа е поголема криза од сите други кризи што може да ги замислиме ние. А што е со сериозните проблеми, со сериозните кризи што се случуваат? Поплави, земјотреси, селата се пуни со вода. Врнеше. Но сепак тоа е Божја работа. Значи, тоа не може да се реши преку ноќ, не може да се реши. Што треба да направиме? Еве, ние вработените, вие, сите да донесеме зејтин во црква, да се помолиме на Бога за подобро утре. Може да заклучиме едно, дека кризниот штаб проблемите ги решава на следниот начин и поентата од целото тоа е: Господ, луѓе, нека ни е на помош. Е, ragazzi, е, стигна Џепко! Ќе ви земам една пица, вие се наоѓате се. Земи си слободно. Не е убаво да западнеш у криза. Добро, бе, ај, не ми објаснувај, жити се, ај, чао. Ти си новинар. Одиш на, нели, утре ќе се качиш полека, полека. Имаш еден ваков, он ќе се качи у такси. Се јавува на човек, вика: „Немам за 2500“, пола грам, пола грам ќе му донесе човекот. Само да не западнеш во криза.